Првенствено на нашиот град му недостасува свест. Свеста и кај младите и кај надлежните. Многу е изгубено културата, волјата, стремежот за активација, за нешто да се прави во градот, што од страна на младите, што од страна на надлежните. Një ndër problemet më mëdha qytetin tonë është se rinia nuk ka shumë organizime të mjaftueshëm, organizime artistike, organizime kulturore, organizime sportive, ku mund rinia të gjithmonë ta zhvillojë vetveten në dega të ndryshme edhe të shoqërohet me njerëz të ri edhe të bëjë kështu të krijojë rrethim të mirë. Повеќе културни настани, како и нивна поголема вклученост на младите во општествениот живот, но тоа не зависи само од надлежните, туку зависи од самите млади. На самите млади им е потребна иницијатива за нешто да променат во градот. Во Охрид му фали сеа првично, може да кажеме, од аспект на анимација, можда повеќе културни настани, киното да има подобра програма, можда нешто помодерни филмови и слично. Исто тука играат улога и економскиот аспект, но тоа е веќе нешто што не можеме ние да влијаеме. Ајде да почнеме прво од приходите што ги добиваме на работа, која ни е платата, која што е, нели, просечна во Македонија, состојбата со здравството, можеби ето тоа. Ја мислам на градот повеќе треба да се, владата повеќе треба на инфраструктура да одржува внимание. Гледам вака дури во мојот блок у центар што живеам, патот е скршен, неодржан. Не изгледа убаво, естетски вака. Друго што би сменил е па повеќе статуи и такви работи да се прави за туристи да посетат. Буквално се ова што моментално го имаме тука во градов ме тера да излезам на протест. Да го кажам моето мислење, буквално вакво какво што е, да, ако ништо друго, барем мене да ми олесни да си го искажам своето мислење и да кажам што е тоа што на градов му треба, на младите им треба, за да се осеќаат убаво. Unë mendoj se do jetë pak, pyetja është pak shumë e komplikuar, se është pak do hyje shumë politik, po do hyje shumë politik, po mendoj se për korrupsion kisha dalë në protestë shumë me gjithë tjerë. Она за што би излегла на протест е заштитата на животната средина и Охридското езеро, затоа што ние како млади и како целокупно општество немаме доволна свест за тоа каде живееме, во каков град, обкружен со прекрасно езеро и природа. И треба навистина да се погрижиме да го зачуваме тоа. Искрено, не знам дали би излегол на протест, веројатно не. За ништо. Владата, ако нешто направи немакедонско. Апсолутно све. Секое прашање кое што сега за сега не е засегнато, би ме натерало да